Ајде, сега би го поканил Борче од Велес. Буквално не е, можам да кажам, најуспешниот ученик и дисциплиниран, си работи. Буквално како чекич, так, так, си работи, неговата задача си ја брка и секоја недела посетителите на неговиот сајт се зголемуваат. Еве, ќе ни каже точно кои максимални приходи, што стигнал, до кај стигнал, да го оставам него буквално. Здраво на сите. Па вака, мојот сајт е за здрава исхрана. Значи, информации за здрава храна, за здрав начин на живот. Моментално, приходите... Ајде, сајтот може да го прикаже. Отвори го, отвори го. Да. Приходите ми се 15, 20 евра просек на ден. И што правам, мислам, за работа? Секој ден пишување најпрво текст за вашиот сајт, потоа гостински текст и рекламирање на социјалните мрежи, на Facebook, Twitter и тоа, во принцип. Еве, ова е мојот сајт. Повели, заедно работат во тимот со неговиот брат. Браво. Некои прашања ако имате? Е, вака, се ќе научите од обуката, тука стојат категории. И ќе пишувате највеќе што е најбарано, има се тоа од обуката, се ќе ви дадат. Нас ни е доста развиен Фейсбукот, оттаму ни идат доста посети, може да видите 8048, некој до сега може го сретнал сајтот на Фейсбук, не знам. Некој спомна Healthy Food House. Може го имате сретнато. Е, сега би сакал да им дадам збор, ајде прво Борче, значи колегата кој што веќе ни е партнер во фирмата. Често пати се добива прашањето, океј, Мирко си презентира, но веќе има резултати постигнато. Како е да се биде нов почетник? Значи, ја практично ги завршив обуките во ноември, меѓу првите. Така. Така да, искрено, сајтот, едниот сајт почнав да го работам негде средина на јануари, ефективно до сега. Не, сега сум веќе 20 јануари, веќе приклучен кон тимот. Покрај партнерска работа на одредени сајтови заедно, делумно како поддршка за сите што учествуваат во обуката, техничка поддршка. Вчера имаше случај, баш кога сакаме да поставиме прашање на некој што бил, односно е пресен ученик. Така да сега би сакал да дадам можност секој да си праша, малку сум понастигнат, затоа вака излучам. Можете слободно да прашате како изгледа и што би очекувале од еден почетник во оваа сета работа. Значи, ја конкретно работам на сајт со графички дизајн, за визит карти. Не сум графички дизајнер, значи ги менаџирам, ангажирам графички дизајнери кои што работат за мене и само ги промовирам, односно ги менаџирам нивните производи на интернет. Значи, идеите, како што кажа Мирко, секој си има идеја, секој си има своја област на дејствување, но тоа е све процес кој што понатаму треба да се развива. Сајтот би бил исклучиво на англиски или и на македонски? Не, значи, од сега се воведува модул и на македонски, но овие резултати што ги видовте не може да се споредат ако е сајтот на македонски. Значи, ќе биде помала сума, да, дефинитивно, али има простор. Еве, исто така и сопругата моја почнува овој сајт на македонски, ослабите.мк, тој можеби некој го сретнал, сега е прилично млад, ќе има и видео емисии. Така е. Обуката е компатибилна, дали е македонски или англиски, е компатибилна. Единствено што се разликува е материјалот, дали ќе биде на македонски или на англиски презентиран. Али нормално, кругот се сведува пак на некои 2 милиона луѓе, теоретски. Може, убаво е да, доколку некој ниво е, да речеме, англискиот јазик, да се продолжи, да се активно да се употребува и да се стигне до некое подобро ниво за догледно време. Да. Приходи, кажи, слободно, каде си? Па добро, сега за Тој приходите ги брои во раки. Секој евро по една рака. Така сме договорени. Да, да. Значи сега моментално сум стигнат овие денови околу 7 евра дневно за 3 месеци работа. од 20 јануари, нема ни три месеци целиот, кога што се најде правилниот концепт. Значи, јам малку поразличен тип од другите бев со тоа што повеќе истражував. За конечно да се сведам да нешто што е комерцијално и да го фатам да го работам како што треба. И кога ме беше хакнат првиот, 20, прилика 20, 22 јануари, конкретно го реализирав сајтот, да веќе денеска добивам по 7, просек 7 евра дневно. Со тоа што за две недели планирам више да отворам интернет продавница на тој сајт, каде што ќе бидат дигитални производи во продажба понудени од дизајнери графички во Македонија. Тука ја користам онаа шанса на, не сме баш ефтина работна рака, во поглед ако земеш и филипинци, индици кои излезеш на светски пазар се поевтини од нас, али се трудам да го покажам квалитетот. Тоа е тоа. Имам и инвестиции, ама имам и поврат на инвестициите. Сајтот се развива страшно, значи приходот гледано отприлike иде четири пати неделно се зголемува вредноста на добивка. Значи, сајтовите, односно сите ученици, сите сајтови се на една ранг листа. Јас ве прашам, извинете, Да, да. На кој начин, мислам, кои се извори на нивниот приход моментален? Google AdSense. Google AdSense се извори. На кој начин? Значи, вака. Мене, на пример, не ми е јасно. Ја ти ви објаснам за тоа. Може, само тоа е. Чекајте малку. Значи, вака, Google AdSense, што е, сакам да објаснам малку заради тоа. Има, ние, значи, обуката е така замислена да вие не се грижите на почеток за рекламите. Туку вие се грижите само за содржините. Она што е интересно се пласира на таков начин, со бомбастичен наслов, да не може човек да го промаши. Например, тајните рецепти на јапонските 100-годишњаци, кои што не сакаат да ги откријат, тајните рецепти за долг живот на јапонските 100-годишњаци, кои што не сакаат да ги откријат ни по цена на живот. Или 17 исклучително тајни рецепти на британската кралска кујна. Или така нешто. Значи, нема никој да одолее на таков наслов. Мотивирачки наслов. Да, да. И слично, на секоја тематика ве обучуваме да давате такви наслови. Значи, такви наслови неодоливи. Бомбастични, неодоливи. Значи, кога ќе се појават на Google три-четири резултати, вашиот стрчи, едноставно. Мора да кликнат кај вас. И сега уште нешто, цел е на обуката да ве обучи вие да правите содржини на вашата тематика, да барате и да ги преработувате тие информации со своји зборови, да ги пренесете не на хартија, туку на сајтот. И дефинираме само рекламни места, каде ќе стојат рекламите. Рекламите се автоматски подесени, значи во дел од секундата, тоа е во соработка со Google. Приходите од Google AdSense се во соработка со Google и се на соодветна страна, на пример, за ова Herbal Oil for Skin Care, кој ќе се кликне, таму треба да се појават реклами соодветни на насловот на текстот. Значи, затоа на почеток истражуваме, нели, ваша тема, блиска до ваши познавања, до ваши желби, страсти, да речеме, пасија некоја, али темата истовремено да има голем број на луѓе од Америка кои што пребаруваат на таа тема. Така, да има интересенти од Америка, потенцијални муштери и посетители на нашиот сајт. Во групите, да, за да можам да